Од условна казна па се до 18 години затвор е разликата во казните што ги носат судиите за возачите кои што со непочитување на правилата згазиле и усмртиле луѓе кои поминувале на пешачки премин. Овој податок е дел од истражувањето на коалицијата Сите за правично судење и покажува дека судскиот систем во Македонија нема воедначена судска пракса. Ова значи дека судиите имаат огромен простор за слободно судиско убедување, па за исти кривични дела сторени во слични околности носат многу различни одлуки, коментира Дарко Аврамовски од коалицијата Сите за правично судење. Тој додава дека во Македонија полесно ќе поминеш ако за сообраќајка те гонат кривично, отколку да те казнат прекршочно. Има одлуки од кривични постапки со глоби од 300 евра, а биле изречени прекршочни казни од 400 евра. И она што е најстрашно, бидејќи е прифатливо дека секој случај е сам за себе и дека треба да се гледа како посебен дел, а не како споредба со останатите случаи, меѓутоа пак мора да има некаква предвидливост и некакво оправдување на видот и висината на казната што е избрана. За жал, тоа не можеме да го видиме во речиси ниту една одлука, не можевме да ја видиме која е логиката на судот, зошто ја има избрано токму таа санкција. Овој проблем минатите власти се обидоа да го решат со сега веќе укинатиот закон за одмерување на казни. Но во пракса, овој закон донесе многу небулозни пресуди како онаа велешката, 3 години затвор за кражба на кебапи. Крадецот на кебапи доби толкава казна бидејќи и претходно бил осудуван за кражби. Аврамовски вели дека овој закон се претворил во математика, но во правото нема простор за оваа наука. Појаснува дека судиите мора да ги разгледаат сите околности и да имаат слобода при одлучувањето, а овој закон тоа им го ограничувал. Добро е што веќе е укинат, досега требаше да се најде алтернатива за воедначување на судската пракса, подвлекува Аврамовски. Во тој закон беше дадена математичка формула. Да речеме, ако сте повратник, тоа е 5 поени, 5 поени ви ја носи таа санкција, што во принцип го лишува слободното судиско убедување и го сведува судскиот процес на некое просто математичко правило кое што може да го работи компјутер, а не треба да имате човек. При газувањето на младата Фросина, 22-годишната Теодора од Тетово, малата Магдалена во Велес, девојката Викторија која беше прегазена кај Сити Мол, се трагедии за кои што јавноста е огорчена и реагира дека правдата не е задоволена, бидејќи има драконска разлика меѓу затворските казни. Висината на казната зависи од тоа дали возачот бил обвинет за небрежност или умисла. Дел од познавачите сметаат дека се изрекуваат ниски и благи казни, зашто обвинителите често гонат за небрежност и не ги разгледуваат сите околности.